Владата на Македонија денеска во посета на Битолскиот регион, каде ги заокружи проектите започнати пред долги години. Во селото Дедебелци свечено ја пушти во употреба водоводната мрежа која ги поврзува општините Могила и Новаци. Вкупната должина на овој водовод е околу 13 километри, кои се инвестирани 27 милиони денари. Со приклучувањето на овој водовод, сите маки на ова население ќе бидат скратени околу водоснабдувањето и ќе продолжиме и понатаму да го експлоатираме овој водовод, како што напомнав, ќе има и реконструкција на секундарната мрежа. Со тоа, го затвораме и овој пастен на водоснабдителните системи кои почнуваат од Могила и Новаци, кои се снабдуваме од главниот водовод. Овој потек ги направил владините чекори повеќе од 100, зашто овој регионален водовод ги ослободил жителите од долгогодишниот проблем. Седум населени места, тоа се селата Добрушево, Алинци, Ношпал и Дедебалци од општина Могила, како и Дедебелци, Горно и Долно Агларци од село од општина Новаци. Со изградбата на овој цевковод се возможи меѓусебно спојување на двата краци, тоа е едниот Битола, Новаци, Добромири во општина Новаци и другиот крак, Кокоречани, Могила, Радовор, Трап и Будаково од страна на општина Могила. Изградбата на овој систем ќе овозможи замена на користење на водата од постоечките бунари и извори, вода која не е секогаш контролирана, незината испраност и постојано забранувана за употреба од надлежните институции. Ќе се реши недостигот на вода, посебно во летниот период, ќе влијае на промена на подобрување на квалитетот на животот и секако на едниот развој на целиот регион. Иницијативата за овој водовод била почната уште во 1999 година, но дури сега се реализира. Носител на овој капитален проект е Министерството за транспорт и врски. Но за жал, 10 години имало застој и во 2008 година имавме еден конструктивен состанок во Министерството за транспорт и врски заедно со двајцата градоначалници, заедно со пратениците. И тој конструктивен состанок потоа го пренесовме на председателот, беше ставени средства во буџетот и овој проект се реализираше во текот на 2009 година. За реализација на овој проект изведени се градежни работи за изградба на доводен цевковод со вкупна должина од 14,5 километри и капацитет за вода за пиење кој е доволен за населените места кои се некаде околу 2000 жители, со просекот 1 литра во секунда, а дополнително е извршена и замена на делот градската селска водоводна мрежа, онамке што беше најлоша мрежата во должина од 3,5 километри. Премиерот, за да се увери лично во успесите кои ги постигнува владата, дојде во Дедебалци. Го означуваме завршувањето на еден повеќе годишен проект за поврзување на делот пелагониските села со градскиот водовод од Битола, проект како што преходно беше кажано, од многу поранешни политички гарнитури бил ветуван, но не бил исполнет. Со денешниот настан се заокружува последната фаза од овој долгогодишен проект, за чие довршување владата на Република Македонија преку Министерството за транспорт и врски извои 27 милиони денари. Груевски ја посети изградбата на локалниот пат Рибарци-Новаци, кој требало да започне за еден месец и да се заврши во јуни. Се сретна и со земјоделци кои ги користат субвенциите и ИПАРТ фондовите и се информираше за напредокот на земјоделието, вети и помош околу бошотини за наводнување кои не се предвидени со поддршка за руралниот развој. Посетата ја продолжи во Буково, каде 50 години старата водоводна мрежа ги мачеше граѓаните се до денеска. Водата на Република Македонија има утврдена политика за рамномерен регионален развој на сите населени места во нашата држава. Во рамките на таа политика, а во соработка со сите општини во Македонија, настојуваме да помогнеме секаде каде што можеме и колку што можеме, денеска го пуштаме во употреба и водоснабдителниот систем за Буково, вреден околу 9 милиони денари, од кои 5 милиони денари вложи владата на Република Македонија, а останатите 4 милиони денари ги вложи Обштината Битола, заедно во соработка како што преходно ветувавме. Знам дека ова беше еден од најгорливите проблеми со кои се соочува луѓето што живеат во Буково. Бидејќи водоводната мрежа беше стара околу 50-тина години и досега не беше направен никаков посериозен зафат за нејзино санирање.
Сега таквата состојба е целосно променета. Старите азбестни и метални цевки се заменети со сосема нови полиетиленски цевки во должина од повеќе од 4 км. Со тоа целосно е обновен водоводниот систем од резервоарот до потрошувачите, со што над 700 корисници од Буково ќе добијат поквалитетно и поздраво водоснабдување. Посетата ја продолжи во средното економско Јане Сандански, каде ја пушти во употреба спортската сала и во студентскиот дом овозможи инсталација на интернет.